Зборното место за велосипедската трка беше кај спортската сала Младост во Битола. Тука пристигнаа учесниците на традиционалната трка со велосипед, која секоја година ја организира управата на Националниот парк Пелистер. А стартот е од кај вилата на Лазо. Битолчани, барем според бројката на учесниците која се собра овде, се рекреативци во овој спорт. Па има на Тумбе кафе, Смолево, Пелистер, ете го. Тумбе кафе ние сами ја правевме стазата. Пелистер. Па, секош треба по награда соди. Со цела опрема и тој подготвен за да си ги одмери силите со другите на оваа велосипедска трка. Меѓу нив имаш и такви кои беа дојдени без велосипед. Рекреативци кои во својот живот со велосипед ја минале цела Македонија. Тоа ми представува огромно задоволство. Рекреативен спорт, да се занимаваш со спорт, тоа е моја работа. И сите години учествува на овој велосипедски крос-шојбос. Годинава без велосипед, само да набљудува. Осен што ја шетал Македонија, вели дека и во Битола има места каде може човек да се рекреира. Тешко и непријатно низград која возе, ама за среќа Битола не е толку голема. Имаме каде одме. Најпоќе возам по околината на Битола. Излегувам од Битола, например, обиколнуја патшија. Имаме многу. Битола за велосипедизам е родена. Има секакви терени, угодници, удобници. Например, родам Брусник, тоа ми представува тренинг и там е најголема горница за велосипедисти за да тренира, тоа е. Денеска и времето во прилог на убавата рекреација на Пелистер.